Добро утро. Ново во градот стартува нова работна недела. Овој понеделнички ден го стартувам заедно со мојата колешка Татјана Маленкова од Охрид. Тања, како сте ово утро? Гледам и дека времето ви се подобри, тоа прво, за разлика од вчера кога зборувавме и беше малце променливо. Имено од викенд на викенд се поголем број на туристи, преполн Охрид, еве и продолжени од викенд рекорден број на туристи. Тоа отвара една друга тема која што ќе обработуваме денес, а работата на спасителите се зголемува. Ајде повеќе детали за тоа, кај тебе. Токму така, Јована, да, туристите во голем број во Охрид, значи изминатиот продолжен викенд, можам да кажам, дека беше препон со гости. Еве додека јас се вклучувам предмалку помина една група на јапонски туристи, значи на вистина имаме туристи во градов. Времето вчера не ни беше баш многу наклонето, имавме врнежливо и малце постудено време, но сепак тоа не ги спречи сите оние кои што дојдоа да се рашетаат низ Охрид, да си пијат кафе покрај езеро и да ги разгледаат оние други убавини кои што ги нуди Охрид покрај езерото и покрај плажата. А да, кога веќе ги споменав плажите, значи на големо ние се подготвуваме за престојнава туристичка сезона, поточно за сезонава кој што веќе ние ни започна, значи Капач има многу во езерото, така да и со мојот прв соговорник ќе зборуваме за тоа колку се обезбедени и дали има доволно спасители на вода или во колка број ќе ги имаме и како ќе бидат распоредени на охридските плажи. Тоа би било на почетокот на емисијата во првиот дел, а во вториот нешто па интересно ќе ви понудиме. Јована, знаеш ти кажав зашто ќе зборуваме. Да, да, одвај чекам искрено таа приказна да ја доловиме. Која е причината зошто Охриѓанецот ставил камера на крапче и го следел патот на крапот во Охридското езеро? Како всушност изгледа патот на крапчето? Може веќе да започнеме. Ајде, представи го твојот соговорник и мене ме интересира дали се повеќе млади луѓе сакаат да бидат спасители на плажа. Еве вака, прво да го представам мојот соговорник, тоа е председателот на општинската организација на Црвен крст Охрид, господин Сашо Точков, со кого што ќе зборуваме за обезбедувањето и за спасителите на плажите. Знам дека веќе пред ден-два така започна подготовките за спасителите, имаме точната бројка на пријавени, колку се пријавени оваа година? На 18-ти започна обуката за спасители на вода на отворени води, кое што ќе трае 7 дена и кое што е водат национални инструктори за безбедност на вода. На самата обука беа пријавени 48 кандидати, од кои сега се 30, затоа што 18 не ги поминаа оние квалификациони тестови и испити за здравствена, психофизичка состојба, но и не ги исполнија нормите и критериумите кои што се бараат за да се започне со обуката. Навистина посветуваме големо внимание на професионализмот и на она што значи спремен спасител, спасител кој што не само со исполнување на нормите и критериумите за пливање, за нуркање, за извлекување на давеник, туку и за однесување и за прифаќање на сите оние критериуми, принципи кои што ги испроведува Црвениот крст. Според критериумите на Министерството за транспорт и врски, мора секоја плажа да има спасител. Тоа се покажа повеќе од необходно минативе години. Имавме многу случаи на спасени и дечиња, за жал, кои што ете заборавени, или дали од родителите, или може би водата ги повлекла кон длабините. Тоа ќе ни кажете вие колку случаи сте имале минатата година благодарение на спасителите спасени. Но кои се критериуми ги исполнуваат спасителите за да можат да преминат на тие практични вежби кои што ги имат? Значи, ајде ќе почнем од назад. Постојат критериуми кои што се пропишани со меѓународните правилници на меѓународната асоцијација за безбедност на вода, кои што ги применува Црвениот крст на Република Македонија затоа што е членка на таа асоцијација, на таа федерација. Тоа се критериуми за пливање, на пример, на 50 метра треба да се испливат за 45 секунди. Нуркање на 25 метра, извлекување на фантом, односно давеник од водите. Сето тоа е направено и секако проверка на психофизичката состојба, на здравствената состојба на самиот кандидат. Сето тоа ригорозно се следи на почетокот и сите оние кои што ќе влезат во втората фаза, односно во фазата на обука, добиваат соодветна литература и се посетители на таа обука која се изведува во практичен и во теоретски дел преку целиот ден. Значи и ние конкретно имаме практичен ден во предпладените часови каде што се увежбуваат и учат тие техники и вештини на спасување и излекување и попладневниот дел од денот го користиме за теоретска обука. Многу е важно да излечеме добри спасители, тоа секогаш сме го практикувале во Охрид и секаде во Република Македонија.
затоа што Центарот за безбедност на вода во Охрид е надлежен за отворените води во Република Македонија. Еден ваков курс или обука за спасители на вода не очекува и во Струга од утре, каде што оние кои што се од Струшкиот регион заинтересирани да бидат спасители, ќе бидат дел од оваа обука, да го пополниме и тој број, односно да излеземе во пресред на сите млади луѓе кои што пред се од побудени и потикнати од нивната хуманост, сака да се вклучат во активностите на Црвениот крст, па и на овај начин преку најплеменитото нешто, спасување на животи. Инаку што се однесува до плажите, капалиштата на Охридското езеро, токму така со законот, правилникот за обележување на капалишта, е предвидено што секое капалиште треба да има за да ги исполни безбедносните услови и критериуми кои се однесуваат на безбедно користење на тие капалишта од страна на капачите или посетителите на капалиштата. Поголем дел од плажите, морам да кажам, преку 80% ги имаат исполнето тие безбедносни услови и во текот на предпочетокот на летната сезона ги проверуваат или ги додаваат оние средства, опрема која што недостасува на плажите. Тоа е пред се обележување на капалиштата, треба да биде соодветно обележено, да има наблюдувачница, да има пункт за прва помош обезбеден и да има еден чамец. Црвениот крст помага во многу на овие концесионери, на сите на капалиштата, за да се обезбедат овие потребни средства, услови за да функционираат плажите и ние нудиме спасители на вода кои што се ангажирани во текот на летната сезона. Наназад години, во веќе 11-12 година се занимаваме со тоа, не сме имале ниту еден фатален, да кажам, инцидент со смртен исход во делот кој што обележен и кој што го надгледуваат спасителите. Просечно во текот на една сезона од јуни, 15 јуни до 15 септември имаме околу 30 до 35 извлечени давеници. Давеници што пасивни, што активни, што сигурно би биле потопени доколку не би реагирале спасителите на вода, а преку 400 до 500 интервенции на укажување на најразличен вид на прва помош имаме на капалиштата. Спасителите на вода се први на удар за секој еден настан или инцидент што би се случи на капалиштата, така да многу често наназад години се случувало да има пријавување на пожари, да спасителите видат некоја симптоматна состојба која што ќе јават во противпожарната бригада, но имаме и често лажни пријавувања на пожари кои што морам да кажам во исклучително добрата соработка со противпожарната единица се јавуваат прво кај нас во оперативниот центар, па гледаме дали на вистина има пожар или некој пријави, така да не правиме трошоци на интервенции на противпожарната бригада ако за тоа нема потреба. Така. Јас во овој дел само би запрашала, знам дека минатата година охридските плажи си ги исполнија своите законски нели надлежности, имаше спасители скоро на сите плажи и све си беше според законот, веќе кажавме, пропишан, беше све спроведено. Но што е со струшкиот дел на езерото? Тука веќе имавме проблеми повеќе. Да, минатата година и на охридскиот дел најголемиот број од плажи, значи околу 85 до 90% ги исполнуваа условите за безбедност и има соодветно пропишани мерки и критериуми воспоставено. Во струшкиот дел исто така околу 70 до 80% има, но што е со оние 30% или овде 10%, секоја година тоа се истите капалишта, истите концесионери, истите плажи кои што на вистина го изигруваат законот, морам да кажам, на овај начин и гледа да поминат во текот на сезоната да нудат услуги, но комерцијални услуги за јадење и пиење за туристите, а никаква безбедност. Апелирам и оваа година, секако дека соработката со капетанија која што е надлежна да ги контролира капалиштата ни е на исклучително високо ниво и апелирам до концесионерите да бидат сериозни и да го направат она што е за нив најважно, да нивните клиенти, нивните гости се чувствуваат безбедно на капалиштата, а за тоа навистина Охрид има потенцијал, во Црвениот крст нуди спасители и медицински тимови и тимови на прва помош кои што постојано во текот на летната сезона секако тимна логистика со нашето амбуланско возило патролираат по плажите, а тука да не ги заборавам и нашите пет патролни чамци кои што ќе бидат поставени на најфреквентните плажи и ќе можат да интервенираат доколку има потреба. Така. Јована, како што веќе можевте да слушнете од мојот соговорник, охридските капалишта навистина ќе се подготвени ова сезон.
сезона, значи се ќе биде безбедно, вие само треба да уживате на убавините кои што ги нуди Охридското езеро, но доколку ми дозволиш, јас би го запрашала мојот соговорник и за уште една друга тема. Знаеме дека Црвениот крст во Охрид е една од поактивните организации кои што работи на ниво на Македонија, така да и вчера имавме уште еден настан кој што беше токму покриен од општинската организација на Црвениот крст, тоа е тур Галичица кој што се одржа вчера. Е сега дали може би имаш претходно некое прашање за дело за безбедноста на капалиштата или може да проговориме малку и за тур за Галичица? Таня, ми останува само уште едно мини прашање од сите информации кои што ги добивме. Колку е возраста ограничувањето, кој може да биде спасител? Од до, колку оди? Значи прашањето е од до, од колку години може да се биде спасител, до која она е највисока старосна граница која што може да ги задоволи сите критериуми пропишани според закон. Да, согласно правилникот и согласно оние критериуми на меѓународната федерација, спасител се станува на 18, со полни 18 години и завршена успешна обука, а лимитот горен е 27 години. Значи имаме спасители кои што не го надминуваат лимитот, но доколку некој од спасителите бил активен и работел постојано, а завршил на помалу од 27 години, тој и со повисоки години, значи и со 30 и со 31 година може да работи, доколку има искуство, доколку неговото досие го дозволува тоа според сите критериуми кои што ги следиме. Така, само накратко еве пак ќе се надоврзам, дали добиваат спасителите меѓународен сертификат? Така е, легитимациите кои што ги добиваат се меѓународно признати на секаде во светот за отворени води, тоа се сертификати кои што ги издава Црвениот крст на Република Македонија, односно легитимации и кои што се подкрепени со печат од Меѓународната федерација за безбедност на вода и ЛСФ. Така. И сега знам дека емисијата ни е во кратка денеска, но ако може само накратко и за тур Галичица вчера се одржа. Да, овој настан веќе се одржува по втор пат, можам да кажам, минатата година имавме еден навистина инцидент кој што знаеме како граѓани дека имаше инцидент затоа што не бевме вклучени минатата година, но оваа година локалната самоуправа на Ресен која што го организира овој настан тур Галичица со велосипеди, голем број на велосипедисти беа дел од овој настан, имавме една посериозна интервенција. Црвениот крст го обезбедуваше овој настан и се помина во оние очекувани рамки и без поголеми инциденти. Колку тим имавте распределени, бевте на повеќе места? Така, имавме тим од 6 луѓе кои што со мобилни средства за излекување и спасување беа распоредени на повеќе места, така да имаме искуство и имавме добра работа на овој настан. Вчера се вративте од Требиње. Така е. Црвениот крст Охрид е дел, е една алка од големиот ланец кој што го сочинуваат 6 организации од регионот, најдобри во своите држави, тоа се од Босна, од Црна Гора и од Србија, каде што најпрво започнавме во Охрид, камп Силна алка се вика, на кој што се разработуваат теми кои што организациите ги работат најдобро во своите средини, се разменуваат искуства, потоа се применуваат тие знаење и искуства во секој во својата средина. Доста ефективен камп, многу значајно за нашата организација која што се поврза со овие држави, со овие републики и навистина имавме многу плодна работа во Требиње каде што ги разработувавме темите за дејствување при несреки. Беа искуствата наши дел од мигрантите, но и она што значи спасување во планински средини, во непристапни терени и спасување на вода. Ви благодарам многу. Јована, значи не може уште многу да си говориме тука, но не знам доколку се сложуваш. Јас имам уште еден соговорник, него нешто подоцна, не знам како е според сценариото на емисијата, што би можеле сега да погледнеме. Зборувавме за авантурите на Галичица, но сега ќе зборуваме за авантурите на Кожув кој што измина Алчар 2016-та, ги имаме ексклузивните снимки. Таня, јас и ти остануваме заедно, ќе тераме интересна приказна до крајот на емисијата, но претходно за гледачите да погледнат како помина Алчар 2016-та. Морам да се заблагодарам на колешката Мартина Митков, која ексклузивно ги направи снимките, се разбира, за нас, за ново во градот. Да погледнеме. Илјадници посетители, велосипедисти, моторџи, планинари, љубители на природата и рекреативци, викендов беа дел од приказната за мистериозниот Алчар и недопрената природа во подножјето на Кожув планина. Тоа беше еден несекојдневен настан кој го разбуди авантуристичкиот дух на сите учесници кои со своите велосипеди, мотори и возила дојдени од цела Македонија создадоа вистинско шаренило од бои кое ја разби монотонијата на висорамнината Витачево, но и на градскиот асфалт.
Главните виновници за ова прекрасно доживување беа тиквешкито чакџи, кои очекуваат првенчето алшар да прерасне во традиција. Пред се да се заблагодарам на градоначалникот уште еднаш за несебичната поддршка што ја изрази уште на првото обраќање до него како здружение на тиквешкото чакџи, кога ја соопштивме нашата идеја за организирање на еден таков настан на отворено. И комплетно со негова поддршка и со поддршка на Советот на Општина Кавадарци, сакаме да ја промовираме покрај велосипедизмот и целата Општина Кавадарци, со прекрасните предели на Кожух планина и секако да што поголем број на луѓе дојдат и ги видат живописните краишта на овој предел и да уживаат во самата природа. Значи, Здружението Тиквешки Точакджи, покрај Здружение за велосипедизам е Здружение за алтернативен туризам и развој на туризмот и екологијата. И со тоа опфаќаме и поголема група на различни учесници кои што ги повикуваме да се дружат на еден отворен начин, на кој што ќе се сближат меѓу себе, ќе се радуваат и ќе уживаат во оваа прекрасна природа. Во програмскиот дел на настанот Алшар, значи, Тиквешки Точакджи го нарекува овој настан Алшар, допри го сонцето, открија тајната за почетокот на светот, имајќи во предвид дека во овој предел се наоѓа и тој мистериозен рудник Алшар, за кој што сите зборуваат, а за кој што се уште не знаеме многу работи. На таков начин ја повикавме и целата јавност, и во Кавадарци, и во Македонија, преку сите медиуми, и благодарност и до вашиот медиум што го покрива овој настан. Значи, во програмата имаме програмски дел сабота и програмски дел недела, и во сабота е припрема на камп, доаѓање на гостите, прием на гостите, попладневните часови во сабота се очекува и да почне забавата со диџеи. Вечерта во 20:30 часот е закажана и премиерата, проекцијата на премиерата на седмата епизода на Тиквешките приказки, Джаволот од Мајден. Потоа следува диџеј, рок група и некаден околу 12 часот сакаме да прогласиме повечерие, кога што се повикуваат сите учесници за турите во недела да се одморат и да бидат спремни за напорите кои што ги изискуваат утрешните тури. Во текот на недела од 7 до 9 часот е регистрацијата на сите учесници, а од 10 часот објавуваме старт на турите, и тоа 4 тури, 2 планинарски тури во организација на планинарско друштво Орле, кој што излезе во престрет на повикот на Тиквешки Точакджи да се приклучи кон овој настан, и секако главната организација на Тиквешки Точакджи, двете тури за велосипедизам, планински велосипедизам, голема тура од 53 км и мала тура од 28 км, и обете тури поминуваат покрај окната на рудникот Алшар. Чувствувајќи ја убавината на раззеленетата природа во главната зона, покрај многобројните кампови, се уживаше во звуците на електронската и рок музиката. Покрај тоа премиерно беше прикажана и кавадаречката приказна за писите на Дјаволот од Мајден, а имаше и голем број изненадувања за присутните. Се работи за проекција на кавадаречките народни приказки, приказка која што е токму снимена на Алшар, во Мајден во Алшар, па во духот на самата манифестација од организацијата на Тиквишките Точакджи беа поканети како продукција Гавадион да бидеме дел од оваа прекрасна организација, морам да кажам. Јас со вашо го видов оваа вечер, сум просто воодушевен. Искрено да ви кажам, и организаторите се збунети, не очекувале сигурно вакво нешто. Само можам да кажам дека сличен проект правиме и ние, Кавадион продукција, како и Тиквишки Точакджи. Тоа е промоција на овие подзаборавени малку села кај нас, како што сме оваа вечер во Мрежичко, Мајден, целата Бошевија и така натаму. Тиквишки Точакджи имат една многу убаво мото, тоа е да ги тргнеме луѓето, односно децата, од неубавите пороци, и да ги натераме да спортува, да возат велосипеди и такви, односно точаци по нашки кажано. Исто и нашето, слично и нашето мото, да ги оттргнеме од неубавите работи, да ги навикнеме да гледат наши автентични работи, како што се кавадаречките приказки. Можам да кажам дека е многу убав спој Кавадион и Тиквишките Точакджи, и се надевам дека оваа убава приказка ќе продолжи понатаму и ќе стане традиција. Тегнење јаже, туркање со рака, скок со вреќа, најбрзо пиење на пиво.
беа дел од активностите на кои се забавуваа сите присутни на манифестацијата. Поддржувач на овој настан покрај домашните компании и бизнис секторот, секако беше и локалната самоуправа и градоначалникот Александар Панов, кој не ја испушти можноста да присуствува на збиднувањата во планината. Мене ми се свидна уште на самиот почеток идејата на тиквешките точакџи, кога дојдоа кај мене на состанок, да ја изложат идејата и да побараат нели поддршка од мене и од советот. И мислам дека еве нити советот нити пак јас уште у првиот ден не се каам за тоа што како локална самоуправа го поддржавме овој настан. Прво заради тоа што се работи за настан кој што е нели ја афирмира остатокот од Кавадарци или од нашата општина, кој што е многу години наназад запоставен и онаа миграција село град го направи своето да многу од селата се испустат. Буквално еве сум отишол скоро во сите села, во Клиново веќе нема ни една куќа. Така што мислам дека таквата трагична слика и ова што денес го прават точакџиите, нели како нус продукт е и заживување на овие наши напуштени простори. Меѓутоа, нели, првично тие го организираат заради дружење, заради рекреација, заради здрав живот, заради чист воздух, што нели тука го имаме сето во изобилие. Јас би сакал да им честитам еве. Мојата прва глетка е дека она што тие го имаа како идеја еве во пракса се реализира и мислам дека еве ова ќе биде прва година и се надевам дека локалната самоуправа и понатаму сите години ќе ги поддржува како што ги поддржува и бизнис секторот и дека ова ќе биде една традиција која што не само Кавадарци туку цела Македонија ќе собира во овој прекрасен предел. Наредното утро осамна со посебна атракција која го привлече вниманието на многобројната публика. Тоа беше перформансот на спортскиот авион над небото над планината Кожув. Главната активност, возење со велосипед на мала и голема тура, започна со одредените 52 и 28 километри. Имаше и планинарење низ патеки долги 22 и 3 километри. Планинарите уживаа на свој начин, организирани од страна на Планинарското друштво Орле. Во организација на точкаджијата ние се вклучиме во ова добра манифестација. Ние имаме две стази. Едната стаза е 22 км, другата е 3 км. Првата стаза, ја викаме тешка стаза, се оди негде околу 7 часа, а другата околу 3 по часа. По предвидувањето на организаторите, точкаджиите, на првата треба да имаме негде околу 200 до 150, 200 гости, не сме сигурни, бидејќи се уште утре доаѓаат, а на оваа фамилијарната, че има околу 100 души, така планираме. Е сега, ова е малку понапорна долгата, тргаме од 610 надморска висина, се качуваме негде на Јадо, горе на Васовград. Таа е за по-добри планинари. Инако оваа фамилијарната е до Римски бањи, интересна бања, таму ќе посети, тоа ќе биде па кратка. Целиот ден помина во голема возбуда, создавање нови пријателства и откривање на тајната за почетокот на светот, која што имено беше мотото на оваа манифестација. Организаторите за овој настан велат, нашите очекувања се постигнати. Од наредната година овој настан ќе прерасне во традиција. Само за проектот Купи куќа за млади. Ход и ход ги намали цените на неверојатни 280 евра за метар квадратен. На принципот клучна рака. Дојдете во Ход и ход за заеднички да го проектираме вашиот дом. Помагаме при аплицирањето во банка. Ход и ход за проектот Купи куќа за млади. Нуди градежни парцели за изградба на куќи. Млади, купете куќа. Купете во Ход и ход. Повеќе од 20 години, ние го обновуваме минатото. Ние ја градиме иднината. Трансмет. Цевитана за обичните супер-херои. Од сега во ново пакување. Витаминка. Боми 10 логистик. Транспорт, шпедиција, царинско складирање. 24/7 локална царина. Царински магазини во Скопје и Куманово. 180 милиони километри искуство. Ефикасно, сигурно и навремено.
бом и 10 логистик. Отиграйте паметно! Изберете најниска каматна ставка од само 5,5% и уживајте во нештата што ги сакате. Аплицирајте за Супер S ненаменски потрошувачки кредит и добите до 1.200.000 денари без провизија за одобрување и рок на отплата до 10 години. Шпаркасе банка, банка на вашето семејство. Почитувани, вистинско време да го видиме патот на крапот во Охридското езеро и Тања да ја откриеме побудата на Љупчо Стојковски Лепи да стави камера на крапче и да го пушти во Охридското езеро. Повели! Јована, прво јас да ти се извинам. Значи, Охридјанка изгреши рибите, замисли, што не може да ми се случи. Јас ти кажав, крапно станува збор за клен. Огромно извините до сите. Ете, јас може би повеќе ги знам кога се подготвени од колку во езеро. Како и да се надевам дека го прифативте моето извинување. Јас станува збор за клен во Охридското езеро. Мојот соговорник Љупчо Стојковски Лепи, кој што е направи ова авантура со кленчето, ќе ни раскаже од каде идејата. Значи, станува збор за рекреативен риболовец и за водич на риболовци. Значи, сите странци кои што ни доаѓаат, а сакаат да ловат риби во Охридското езеро, ете, се обраќаат токму кај Љупчо. Е, сега, имаме една убава снимка која што е направивме неодамна со камера на клен, така? Клен е. Здраво, поздрав до сите на ТВ наша. И ТВ Нова, се извинувам. ТВ Нова. Бевме на риби и нормално се, како со кајче се движевме од место на место, баравме риба, никаде немаше риба. И реков, мајќи се враќаме назад. И на едно место така почна да скока. Тоа е, така да речам, јато. И почнаме да фрламе, значи ставивме мамци едно друго и за краток период извадивме две парчина и третото беше малку поголемо, околу 1 килограм. И са мене ми дојде идеја, пошто имам така специјална камера за подводни снимања, хидродинамична, и реков, абе, зашто да не му ја ставам камерава на кленов? И така ја врзав камера, значи, директно на кленот и камерата врзав со посебен конец на трската и го пуштив кленот едноставно. Мислам, оди се во позадина, најверојатно снимката. Најверојатно снимките ќе оди. Така. Само мене одмах брашала, дали немаше страв дека ќе се загуби камера? Првото, секако, првото то напамен ми падна, али затоа јас кленот го врзав со камерата со позлаб конец, доколку нешто се случи, да се скини конецот, мислам да се скини конецот што е врзан камерата за рибата, а со другиот конец кој е многу појак, значи тој е околу тежина крепи до 30 кг, значи нема вгајле, дека ако се случи нешто дека камерата ќе ми стигне. Добро, и во секој случај подготвени на ризик, на крајот сепак снимка ќе. И јас како што си го пуштив кленот и сега не знаев што ќе се случи, тој се земаше од конецот, му пуштав, ние продолживме да ловиме. И во тие 10 минути значи ние не фативме ниту една риба. И после тие 10 минути јас постепено си го повлеков кленот, си го зедов, го кренав горе, си го откачив и го пуштив пак во езеро. И рековме, нема повеќе риба и ајде сега си ојме дома. И си одам дома и ја ваѓам картицата да видам што има снимено кленот. Ја ревам картицата во компјутер и почнуваат снимкава. И како постепено, значи слегува на трева, потоа оди на белиштето, па потоа оди во јаграта, што викаме на наши во длабината, кај што имат школки. И кога ќе видам, што ќе видам? Прво, неговата фамилија, кленовите, и неговите брачени, имаше и крапој. Значи, сепак имаше и крапој на снимката. И тоа беше за мене чудо. Значи, толку време фрлавме баш на тоа место, кај што го пуштив кленот. Тие три рипчина што ја фативме, мислам, тие две помалите и тој клен. И тоа беше све. А во стварност, тука имаше многу клен. Значи, не значи дека ако риба, ако не се фати нешто, дека нема риба, некој ше едноставно не сега да јај. Така. Тоа е, мислам... Имаме камерман клен. Да, камерман клен, сега, баш. На која длабочина е ова снимка направена? Значи, пуштен беше кај шо е тревата, негде на 7 до 8 метри. И од тука постепено тој влезе, значи, на последната длабина кај шо го крена в кленот, беше 27-8 метри, така, 29 метри, значи на 25 метри сонар откажуваше, пошто со сонар ги гледам длабините, каде шо некојаш риби, ако има, на сонарот покажува и риби. И
на таа длабина, така да од сега ќе знаеме за сите. Значи на околу 30 метри има риба. Е сега дали ќе јај, не знаеме. Јована, ние имаме, значи сме направили досега во многу наврати подводни снимки, значи дали нуркачите, дали су подводни камери, но ова е прв пат камерманот да ни биде клинче. И гледате се, радувам дека ги видовте и снимките. Морам да те прашам дали може би имаш некој прашање за мојот соговорник. Да, имам, се разбира. Видовме како изгледа Охридското езеро низ очите на Кленот. Навистина многу интересни снимки. Благодарно се разбира до Лепи што ни ги даде снимките денеска да ги пуштиме. И сега слушнав на почетокот од разговорот Тања дека кажа дека тој рекреативно носи туристи на риболов. Што ќе се улови се враќа назад? Главно прашање. Значи прашањето е за туристите кои што ни доаѓаат, дали се што ќе се улови се враќа назад, значи рекреативно само. Значи рекреативниот риболов дозволува земање на различен вид на риба, значи бела риба до 5 килограми, но секако може да се пушти. Тоа е зависно како риболовецот ќе се одлучи, дали ќе ја земи со себе, дали ќе ја пушти. Има времено кои риби се забранети, на пример за време на мрест. Тоаш не сме да се зема риба. Некои риби што се во време на мрест, како на пример кленот, е дозволено и за време на мрест да се лови. Се почитуваат сите правила на концесионерот на езерото, но исто така тука би прашала какви дозволи треба да извадат сите оние рекреативни риболовци кои што доаѓаат во Охрид. Охриѓани кои што ловат рекреативно, добро си ги знаат, имаат годишни дозволи, верувам, но што е со туристите? Значи, за сите македонци, значи жители на Република Македонија, за да се риболови, потребно е прво да се извади риболовна легитимација и со таа риболовна легитимација може да се оди на било кој ревир, например Охридско езеро, кошта за од брегот 1100 денари, годишна дозвола, 200 денари е, 150 денари е дневна дозвола и мислам 700 денари дека е за 7 дена. Иначе за од езеро, за во езеро со риболов од Кајче, цената е 2000 денари, но значи за сите држави на Република Македонија потребна се извади риболовна легитимација. А за странците нема, значи не е ограничено дека треба риболовна дозвола, легитимација, туку само дозвола дали од брег или со кајче. А имаме ли вакви туристи, не доаѓаат, бараат ли да се обидат ете да уловат риби во езерото? Има. Да, има. Како не? Најпоќе се од Холандија. Исто имам од Полска, од Украина, од Хрватска исто. Значи, наше езеро за нив е не само за нас, ние што викаме бисер и за нив е бисер. Значи, прво кога ќе го видат самиот воздух, самава природа, затоа и ги имаме туристите. Значи, бистрината на езеро. Бистрината, да. Значи, Охридското езеро, правени се порано експерименти, провидноста е до 25 метри, значи, во нормално сончев ден, 25 метри продземност. Така да за сите и за нас е ова нешто прекрасно и за туристите, така да. Ова е уште еден показател дека Охрид навистина е подготвен за сите видови на туристи кои што ни доаѓаат. Еве имаме и за риболовците понуда, така да Јована. Тања, аз ќе додадам само и за сите авантуристи. Ова е супер разговор што испадна, пошто утре морам да напомнам 21 јуни денот на Охридското езеро. Ете, дополнување од мојот соговорник утре 21 јуни, денот на Охридското езеро. Јована, извини. Да, ти благодарам, Тања, и дополнив само дека Охрид е отворен за сите авантуристи, се разбира, навистина, многу интересни активности имаме постојано. Богато и убаво ја започавме оваа работа недела. Вие чинам денеска и дека навистина богат понеделнички ден имате и првите туристи од Белград ви пристигнуваат, така, преку новата авиолинија. Што уште имаме ново? Ајде да ти искористам да ни најавиш нешто што ќе се случува во Охрид. Да, пристигна групата преку Томас Кук ни слета на Охридскиот аеродром предмалку, значи пристигна белгиците во Охрид, така да имаме комплетни сме ова лето, се што беше најавено, сите туристи веќе пристигнаа, сега веќе овие се првите оние авионски линии кои што ги очекувавме, така да сега веќе ги пречекавме онака како што е редот на Охридскиот аеродром, сега веќе ги очекуваме сите останати групи кои што се најавени за да доаѓаат во текот на летото. Мислам дека првава група беше од 120 туристи кои што пристигна утрово.
Тања, како што ви доликува, гостопримливо се разбира. Ти благодарам многу за денешното вклучување. Навистина многу интересно и богато понеделнички стартувавме. Не очекуваат интересни настани до крајот на неделава и до крајот на месецот, кога ќе се завршиме сезоната на Ново во градот. Ти благодарам, ти посакувам убав и успешен ден. Почитувани, останете на оваа фреквенција телевизија Нова. Веднаш по мене следува колешката Елена Джугуманова со Културама, веќе се подготвува во студиото. Интересни содржини доволни да останете на нашата фреквенција телевизија Нова. Поздрав од мене.